Ова е местото? Да, ова ќе да. Осеќаш таква некоја историска аура? Аха. Како да има некоја тајна, некоја скриена. Баш. Ја најдов тајната. Гробот на Гоце Делчев. Слушаш музика? Мислам дека е... Може... Чекај. Мама. Мене ми звонеше телефонот, мајка ми бараше. Заборев на сајлент да го ставам. Многу си интересен. Чекај. Како да доаѓа некако од... Да. Од внатре? Видиш од навр како изгледа скромно. А внатре како бункер. Ама не разбирам што е мистеријата, што точно бараме. Културно наследство. Требаше да си прочитаме нешто пред тоа. Добро, мислам дека имаме темата. Ана ја познавам откако знам за себе. Таа е секогаш спремна за авантура. Дритан! Ана! Се изгубивме малце. Сосема случајно, дружбите ни се претворија во патувања и од другари станавме влогери. Мој вертаните. Со Дритон сме веќе испробана екипа. Јас задволен, а тој со мапите во телефон. Истражуваме култури, искачуваме планини, посетуваме споменици, проаѓаме реки и езера, а дзиркаме и во занечиски дуќани. Со секој изминат километар, нова лекција, а понекогаш паѓа и по некој предизвик. Од дома правец кон сите соседни држави. Бараме нови перспективи на старите приказни. Природа, култура, музика, традиција, се е испреплетено како храната и вкусовите кои ги уживаме. На нашето патување има место за сите. Ова е Радиус. Прошири го кругот. Види ги деталите, човече. Добро, што мислиш, колку време им требало да го направат ова? Ова, ако го правиле за CNC машини, не изгледа на максимум. Чекај, зашто викаш им требало да го направат? Каза дека се поише луѓе, може еден човек е само. Па сите овие резби се како сцени од Светото писмо, така? Да. Освен една. Не ја видел? Па има една каде што има тројца луѓе, што не се светци, има чеканче и длето во рацете, така да 100% не правиле со CNC компјутерски. И сега тоа ќе му даде некој начин као автопортрет на дрворезбарите, а? Па дрворезбари или копаничари, како што некои сакаат да ги наречат, ама тука останува прашањето кои се тие. Се наоѓаме во непосредна близина на Кале, пред еден од незначајните споменици на културата во Скопје, црквата Свети Спас. Се запрашавме што е тоа што ја прави толку значајна. Како прво, во низиниот двор се наоѓа гробот на славниот револуционер Гоце Делчев, а како второ, чудо на црквата е иконостасот, кој заедно ќе го истражуваме во оваа епизода. Че ги видиш што најдов? Вика, иконостасот што го видовме, вамо е долг 10 метри, висок 7. А црквата е наполовина вкопана во земја затоа што томаските власти не дозволувале да биде повисоко од џамиите. Затоа била. Видиш што најдов? Ана. Најдов писмо. Кај го најде? Па таму кај иконостасот. Ако имате кејф за занаето мој, прво треба да мулате по бошкачки. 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 Тек после ќе ви ги раскажам сите гачки што ги бев научил од моите предци, кои уште пред многу лазирици го печеле занаето во Жабарска и Светата гора Атонска. Од еден мијак и Копач од тајфата PFG, као PMG. не. Значи ова треба да се дешифрира.
Се емисија да станува многу поинтересна. Што правиш? Па да проверам дали има некој скриен параграф. Што, ако сакаш да ти помогнам, само кажи ми. Па може да ми помогнеш. Нема проблем, кажи што ти треба. Значи идем. Ако имате кейф за занаето мој, Добро, ке знаеме што е, мало разбираме, така мерак. кейф мерак, прво треба да мулате по бошкачки. Мулате по бушкачки. Тек после ќе ви ги раскажам сите гачки што ги бев научил од моите предци. Качки како финти, како така како Тајни, како- како тајни, како финти. Тоа, добро? Добро. Мене не ми е јасно мулате по бошкачки што значи, тоа нема ни на Google. Може би е токму тоа фората. Да истражуваме надвор од интернетот, например, да одиме да каснеме нешто, ми се пријаде цел ден збориме за купаничарство, купани ми се пријадува. Копани. Како купаничари. Да. Како завршува писмото? Од еден мијак и копач. Од тајфата ПФГ. Како не ми текна порано? Значи, ПФГ или Петре Филиповски гарката, авторот кој го изработил дрворезот на Свети Спас. PFG. Тој бил изработен од резбарската група на Петре Филиповски гарката со неговиот брат Марко и Макарие Врчковски од селото Галичник. Купаничарска тајфа, а? Составена од мијаци. Значи, клучот на пораката е да дознаеме нешто повеќе за мијаците, за нивниот јазик, култура и занает. Одма го дешифрирав. Гледаш, да не бев гладен, немаше никој да дознаеме. Одиме кон областа Мала река. За да нема забуни, за тоа што има 11 топоними со ова име, конкретниот ќе ви го исцртаме на мапата. Еден од најживописните предели, за кој сигурно сте слушнале во Сердарот. Пискотници се слушаат од Галичник до река. Како што Григор Прличев ја започнува поемата, така слично и ние го започнуваме нашето патување. Малореканскиот регион не е познат само по јунаци, туку и по мијаци. Адритон на Google Maps пронајде некој мијачки локалитет или музеј, не знам што е точно. Името му е Куќата на мијаците. Кој знае, може би таму ќе откриеме кој ни ги пишува тајните пораки. Ова е ресторан. Замисле дека идеме у музеј или нешто слично. Исто е, Ванчи, само овде историјата се служи на тацна, буквално. На тацна. Вика убаво мириса. На историја. Добро. Влагаме само за тоа што ми се свиѓа архитектурата, Па, иначе. да, затоа. Ја имаме работа. Така е. Етномузејот и ресторан е комплетно изграден во мијачки стил, а се наоѓа во долината на преубавата река Радика, веднаш под Бигорскиот манастир. Што ви кажеш за музејот? Многу убав музеј. Што ќе јадеме? Јас сум за реканско макало, тресонечка плескавица и мавровски чипс од суви пиперки. Јас се мислам измеѓу мијачка плескавица, орешко секирче, кумиска сабја или зобанче. Прими тоа дека сите овие специјалитети имаат специфична локација и приказна. Тука да чекав. Па ја не сум ти некој шалабајзер, Ванчи. Не знам кај те носам, гледаш тука и баш како ќе се едуцирам и ќе се најадам. Галичник, Лазарополе, Тресонче, Осој, Папрадиште. Менито на ресторанот е како гастрономско-географска карта на поширокиот мијачки регион. Ајде, што би... Не, чек. Што, да се помолиме? Право си. Не бе се молиме. Мијаците покрај тоа што се врвни мајстори во сликарство, во архитектура и во купаничарство, се покажаа дека се и многу добри кувари во кујна. Ај нека ни е на здравје. Повелете, печалбарското. Аха, тоа е печалбарско. Без занает нема печалба, Анчи. На здравје, уживајте. Сега? Сега да пробаме од историјава. Што е ва? Со смоква многу добра комбинација. Историја нема внатре. Пробај да видиш. А откако се најадовме, едуциравме за мијачката гастрономија, дојде редот да дознаеме и за мијачката култура. За мијачка. Дали секој вработен овде ја знае Сердарот на памет? Па мислам дека да. Ама овде било прадишно, мал се муштери и се слушаат од Галичник до... До река.
Забележав натре многу слики имаше од мијаци. Да. И ресторанот делува како музеј. Да, да, тоа е навистина така. Ресторанот е прв ресторан во Македонија, како ресторан музеј, со доста автентична градба, со која што е искажана цела мијачка историја. Сега, од која година овој ресторан? Ресторанот е отворен во 2016 година. Во склоп на Бигорскиот манастир некако... Ресторанот е под заложба на игуменот Артени. Што значи тоа? Тој е главен во манастирот, игуменот, и ресторанот е заедно со манастирот. Значи немаме друг собственик. Приметив дека имате специфични униформи. А дали тие се мијачки униформи? Да, тие се мијачките униформи, мијачките носи, што ние како ресторанот на мијаците, куќа на мијаците, ги представуваме ни. И затоа така сме автентично облечени, за да не разликуваат ќе ни дојдете и пак. Колку треба? Но во го прават специјално за вас? Тој е првиот локум во Крушево, што е првиот произведен локум. И земаме само од него. Да. Еден вртач, 3 занаети отвара. Појте во светалницата и наследството од мијаците ќе ви се разоткрие. Светалницата. Имам идеја што може да биде светалницата. Што знам? Дети. Бигорски. Свето место или светалница со традиција од 1000 години, плюс нешто ситно. Според записите во манастирот, тој е основан во 1020 година од монахот Јован Дебранин. За името Бигорски има интуитивно објаснување и доаѓа од името на градежниот материјал кој се користел при изградба на манастирот, камен Бигор. Манастирот во своето милениумско постоење има доживеано многу, па за да ги раскажеме сите побитни настани ќе ни требаат барем неколку епизоди. Она што можеме да ви го потврдиме е дека во сегашното време манастирот доживува вистинска преродба, под водство и одговорност на игуменот Партени и монашкото братство. Се сретнавме со отец Кирил, кој денес ќе ни ги отвори портите на Бигорската светалница. Добар ден, здраво Ана, како си? Како Здраво, сте? Тито, добре дојдовте. Добре најдовме. Се радувам што сте тука. Честнија. Да ве прашам, дали може да се каже дека ова е светалница? Се радувам, употребивте стар мијачки збор за храмот Господов, светалница, која доаѓа од светилница всушност, светилник, затоа што древните мијаци го употребувале тој збор затоа што во храмот примале божествено просветление, добивале светлина на душите, добивале радост и затоа го употребиле тој збор. Светалницата е всушност храмот. Сакате ли да појдеме таму? Така е редот, првен таму да појдеме. На прво место Повелете. сме значи. Да. Некаде на почетоците на 19 век, тогашниот игумен на манастирот, игуменот Арсении, со желба да се направи најубавиот иконостас дотогаш, ги ангажирал најдобрите мијачки копаничари од тајфата на PFG, Петре Филиповски Гарката. Иконостасот го завршиле за рекордни 5 години. Ова е ремек делото на Петре Филиповски Гарката. Да, точно. Ова е врховниот дострел на мијачките копаничари, нашиот познат иконостас. Тоа била цела тајфа, составена главно тројцата браќа Петре, Марко и Филипови од селото Гари, затоа токму се наречени Гарката, кои го направиле овој преубав иконостас кој до ден денес останува ненадминато ремек дело. А што е тоа што го прави овој иконостас толку посебен? И може слободно да се каже дека станува збор за еден вид тродимензионална резба, толку длабока резба, и на него се представени неколку стотици антрополошки и зооморфни видови и еден вид прераскажана Библија, односно има сцени од Стариот Завет и сцени од Новиот Завет, еден вид поука, пренесување на информација преку дрворез. Така што се смета дека ова е всушност и најдоброто дело на тајфата на Петре Гарката. А дали има автопортрет од креаторите? Да, ако може така да се нарече, баш убаво. И е изработен таму на почетокот од иконостасот, како со своите длета, резбат над масичките, а под нив монасите им читаат од Светото писмо, на некој начин ги инспирираат, ги вдахновуваат додека овие работат. По што е најпозната оваа црква? Односно, каде се коските на Свети Јован Крстител? Освен по својата убавина, уникатност, велелепие, овој храм е познат и по тоа што во него се чуваат, свето се пазат многу свети
предмети, светињи, односно свети мошти, меѓу кои имаме дел од моштите на Свети Јован Крстител, нашиот патрон, заштитникот на манастирот, и секако имаме и парче од чесниот крст на кој бил расмет Спасителот Господ Исус Христос и е седно доедно во прекрасниот кивот, односно моштохранилница, која што била изработена исто така од мијаци во селото Битуше од спротива. Манастирите и црквите не биле само религиозни, туку и едукативни центри, а биле и плодно тло за ширење на словенската писменост. Јас и Дритон се упативме кон Бигорската библиотека, каде се чуваат записи стари повеќе од 7 векови, а на влезот не пречека символичен надпис. Ова е главолицата. На почетокот беше зборот. Тоа пишува? Зборот. Ова е словото. Може треба да прочитаме нешто. Ајде. Во средината на 19 век, со печалбарството, доаѓа и силно просветителско движење и употреба на народен македонски јазик, кој се учи во црквите и училиштата. Овие врвни мајстори во сликарството, копаничарството и архитектурата биле организирани во тајфи. Мијачките тајфи се како семејни предпријатија со средна големина, докај 20 вработени од истото семејство. Овие занаетски бизниси исклучително успешно функционирале во 19 век, кога османлискиот феудализам пополека попушта, а христијанското население добива поголема слобода и финансии. Дозволена е изградба на цркви и се повеќе се мигрира од село во град, за да се учи занает, на што е резултат печалбарството. И така мијачките тајфи тргнуваат низ светот како признаени мајстори. Со печалбарството се јавува и нова граѓанска класа која влијае врз животот на чаршијата. Постепено и трајно ги зацврстува своите позиции на културно-просветен и уметнички план. Со еден збор се случува преродба. Ана, најдов и друга порака. Каја најде? Што не кажа до сега. Кога мало подпораснав, тате ме збра со него во неговата купаничарска тајфа. Работевме многу, ама мене рокава не ми фаќаше со љубов егињата, длетата, чеканите, па повеќе се загледував во зоографите со кои тате често се гледаше и другаруваше. Од еден друг мијак што не е гарката, од Тресонче, ДЗ. Дичо Зограф. Значи, како што кажува и самото презиме. Човекот бил зограф, фрескосликар. Од кај знаеш па ти? Па не го знам само тоа, многу работи научив. Пример, знам дека облина боја му е златната. Скоро сите позадини на иконите му се со златна боја. За потеклото на зборот мијаци има многу објаснувања. Едни велат дека биле многу педантни, се миеле. Други се фаќаат за вториот дел од зборот, мијак, дека биле многу јаки. Најлогичното објаснување е дека во мијачкиот говор за ние се викало мие, па од таму почнува да се развива миевци, односно мијаци. Во претходното мијачко писмо прочитавме дека Дичо Зограф го учел сликарскиот занает во Бигорски. А сега одиме кон местото каде што имал негово ателје, родното мијачко село Тресонче. Дознавме дека таму можеме да видиме и некои од неговите дела, па веднаш се упативме натаму. Значи, Ние сме овде, Тресонче. ево селце. А реката? Кај име ова реката? Жителите на Тресонче биле школувани луѓе. Велат дека Тресонче е село со над 50 лекари, но и дека тука живееле и сточари и доктори на науки. Мијаците порано се образувале во манастирите и црквите, можеби баш затоа и станале врвни мајстори во градење на истите. Денес и ние решивме да ја следиме истата логика, па дојдовме да се едуцираме во селската црква во Тресонче. Добар ден. Како сте? Јас сум Ана, драго ми е. Јас сум Дритон. Драго ми е. Да, не случајно имате вие клуч од црквава? Имам, повелете.
Можеме да влеземе внатре? Еј, супер. Ајде. Ајде. Мијачките тајфи биле многу продуктивни. Например, Дичо Зограф сликал по 6 икони во месецот, а има насликано 2000 во својата кариера. Во оваа црква овде во Тресонче поминал 10 години од својот живот и работел овде. Ке влеземе? Ајде. Гледаш, кој што ти кажав, користел златна боја за позадините на фреските, за да ги прикаже светците во некој насетилен амбиент. Интересно. А уште поинтересно е што златната боја пак е поврзана со неговата смрт. Како мислиш? Некојаш кога бил болен Дичо Зограф, жена му направила чај или нешто, кафе, и место шекер или не знам што, ставила од златната боја, погрешка. Ова проверена информација ти? Негде прочитав, не знам дали 100% точно. Нешто да ни кажете за историјата на ова село на Тресонче? Село е доселено од Прилепско, од некој прилепско село кај манастирот Трескавец. Па според манастирот Трескавец го крстило Тресонче. А има ли многу жители сега? Колку жители има селото? Незгодно ми е да кажам, тројца жители. Тројца жители има само. Ама стални. Да не ги рачунаме сега викендашите. Некојаш има и по можеби 50-60. А вие сте мијак? Мијак сум. Како би ги опишале мијаците? Како луѓе? Мијаците се вредни луѓе. Значи и во основа поштени луѓе. А знамето исто забележавме дека е доста интересно. Што означуваат символите? Знамето, колку што мене ми е познато, со Исус Христос му победа. Чие знаме е ова? Ова е мијачко знаме. Дали вие знаете да ни раскажете нешто за Дичо Зограф? Дичо Зограф е ученик на еден познат зограф Михаило од Крушево. И занаетот го учил на Бигорскиот манастир. После тоа, откако веќе се усовршил во занаетот, почнува самостојно, формира своја тајфа и зографисува многу цркви. Почнувајќи од црквата во Тресонче, па во Трополе и во сите други мијачки села и пошироко после. И во Скопско работи, Охридско, Струшко. Дичо Зограф во наследство оставил преку 2000 икони, дела кои се сметаат за врвни дострели во сликарството во периодот на македонската преродба. Во изминатите децении, црквите од малореканскиот предел многу пати беа мета на разбојништво и голем број од делата на врвните мијачки мајстори се водат за исчезнати. Минатата година, благодарение на пријателството и прекуграничната соработка помеѓу Албанија и Северна Македонија, успешно се вратија 20 икони, а има постапка за уште 40-тина. А меѓу нив имало и икони од самиот Дичо Зограф. Сите се тегнет и се кошкаат за мене. Србите велит су бил највеликиот српски зограф. Болгарите ме клаваат меѓу творците болгарски. А ја може да реча оти су бил мијак од Тресанче. А со овие скромни и силни зборови се одјавуваме од Тресонче. На враќање назад, решивме да застанеме и малку да поуживаме во неповторливата природа. Одиме кон Дувските водопади. Водопадот се наоѓа во непосредна близина на Ростушен, поврзан е со патека од 1200 метри и со нормално темпо па би требало да стигнеме за една половина час. Половина час. Дај побрзо да стигнеме, не може побрзо малце. Ајде! Па дојде време да одговориме на прашањето зошто реканскиот предел е толку живописен. Може би поради густите шуми, реки и стрмнини. Или може би има и нешто со сликата, со живописот кој природата го насликала пред нашите очи. Или може го нарекуваат живописен зашто природата е насека полека. Ова е познатиот Дувски водопад. Ево го, поживо. Дрики, крти се. Еве, као ти да се мислите? На небото, а со нозете на земја. Знаеш што одлучив, Ана?
Што одлучи? Дека треба да станеме зоографи и живописци. Ја си ти да станеме сликари. Озбилен сум, стварно. Сега во моментов. Па што? А на што ги цртаме? Немаме платна, немаме ништо. Одма ќе го решиме тој проблем. Еве, природата е нашата палета. Ќе земеме од гранки, од листја, ќе направиме пигменти од земја, значи широка е палетата. Еве што е следниот предизвик. Ајде? Те предизвикувам кој ќе направи палета од повеќе пигменти. Ајде бе, Дил, може. Ајде. И дајде. Добре дојдовте во емисијата Правиме пигменти со Ана и Дритон. Ќе се потрудиме да направиме 3 бои, жолта, окер и светло портокалова. Ке речете, овие се истите бои, Дритон, не е така. Станува збор за нијанси. Предизвикот за овој ден е кој ќе извлече повеќе екстракт од овие цвеќиња набрани во мијачкиот предел во Македонија. Сега ќе ви покажам како се произведува една обична жолта боја. Значи, ме сака, не ме сака, добро, тоа е неважно. Ќе почнеме со виолетовата боја, односно со јоргованот. Супер, ова испаѓа. И вака едно време требало да се исолчи ова за на крај да добиеме жолта боја. Природна жолта боја од природни извори. Исто на тој начин се добива природна црна боја. Ете, не беше толку тешко. Спремна си за зоографисување? Подобриот нека победи. Чист јоргован. Да. Откај ти волку силен пигмент? Па зависи како ги мешаш боите. И што остави ти имаш волку јака жолта? Па ставив жолт пигмент. Па добро и твојата боја не е лоша. И ти се убаво мириса. О, личи на PFG. Па моја кај да е па скоро прозирно е, да се исуши нема ни да се гледа. Е, па кога не ги мешаш боите, како што треба. Пак рече боите. Па даде пигмент, боја исто е. Терминологија, само помешана терминологија, немаше врска дека се Мислев на пигмент. Цвечињето. Цвечињето, на тие мислев. Мијаци ми пратиле мејл. Што игра? А валда вие што фативте да учите за купање и зоографисување, арно ама, ви остану уште бошкачкиот занет и во Ниш да одгурате. Значи, до сега ние поминавме зоографисување и копаничарство. Да. И по некоја логика, бошкање треба да е градење, така? А знаеш кој е најстариот градител? Кој? Андреја Дамјанов. Ој. Па сакаш ли да одгураме до Ниш? Јас веќе се спакував. Да? Па ја не сум спакуван. Андреја Дамјанов е роден во 1813-та во село Папрадиште, дел од мијачкото семејство Рензови, Дамјанови, зоографци, фамилија на сестрани уметници од Тресонче, кој уште од 7 век се занимавала со градителство, зоографство и копаничарство. Меѓу неговите дела се Свети Јоаким Осоговски и Свети Никола во Куманово, а неговите цркви во денешните Србија и Босна и Херцеговина се сметаат за неговите најзрели и најграндиозни дела. Значи, Андреја не градел само цркви, туку во своите дела има и касарна и саат кула во Босна и Херцеговина, зашто слично како и дедо му бил награден од султанот со телохранител и дозвола за оружје. Така е.
а ние се наоѓаме пред црквата Света Тројца во Ниш. За да дознаеме нешто повеќе за архитектонскиот печат на Андреја Дамјанов, разговаравме со Ноеми Чаусидис, архитектка и истражувачка од тајфата на Марх, дигитален магазин за промоција на македонската архитектура. Добар ден. Добар ден, здраво. Здраво. Што е карактеристично за црквите кои ги градел Андреја Дамјанов? Значи, најкарактеристично за неговите цркви е што прави симбиоза на стилови. Тој зима елементи од средновековна византијска архитектура, османлиска архитектура и западни стилови како романика и барок и прави колаж од нив. Буквално ги користи намо каде што најмногу им одговара. Основите на црквите во суштина се секогаш византијски. Тоа се базилики. Тие се трикорабни, како што би рекле, ако го погледнеме планот, има 3 издолжени сегменти. И сега, како тие цркви се развиваат во висина, зависи од каде се градени. Доколку гради во градовите, каде што уште се раководени од турците, нема многу слобода за да прават големи куполи и високи цркви, така што тие се обично завршени со како обичен кров. Кај манастирите, кога сме надвор од градовите, или во Србија и Босна, каде што веќе е поопуштено, почнува да прави многу повеќе со куполи. Сега тука станува интересно, пошто почнува да користи едно решение кое е многу карактеристично за византијска средновековна архитектура, тоа е 5-куполното решение. Го сеќаваме низ Македонија, низ неколку цркви, како црквата во Матече или во Нерези, во Љуботен, така натаму. А колку е важен Андреја Дамјанов за македонската историја на уметност? Значи, Андреја Дамјанов работи во еден период кој е доста значаен за македонската архитектура. После векови од османлиско владење, конечно, повторно може да се прават големи соборни христијански храмови. А тој е како совршениот човек да ги изработува. Бидејќи од дете работи во градителска тајфа, која има многу големо искуство и работи на различни проекти во различни стилови и собира толку доста градежни трикови од секој од овие стилови. И кога доаѓа времето тој да гради, комбинира карактеристики од секаде и прави еден стил кој е целосно нов, но совршено карактеристичен за поднебјето. Ако архитектурата го одразува културното општество во времето кога таа е градена, неговите цркви се вистинско огледало на Македонија, а и Балканот во овој период. Тој е првиот македонски архитект кој гради со свое име и гради надвор од границите на Македонија. Неговото творештво продолжува и откако тој ќе почине, бидејќи со неговата фамилија тие основаат школа, заедно влијаат многу на архитектурата, но и на уметноста, на фрескосликарството и така натаму. Да со години и години натаму гледаме како наредните генерации ги имитираат нивните стилови. Андреја Дамјанов во негово време бил доста популарен и ангажиран да гради храмови низ повеќе земји на Балканот. Ние решивме да провериме дали и колку е популарен во Ниш денес. Па да вас питам, што е карактеристично за оваа црква, пошто е позната? Наш велики Нишки соборни храм тако е добио име, затоа што е био највеќи храм у том историјском тренутку када се зидao, освоен 1856. godine, кога био највиша граđevina u gradu Nišu i zato je vrlo bitna i upečatljiva. Za njega je vezana istorija njegova, koja nas vezuje dva naroda, iz Makedonije i iz stare Srbije i iz ovog našeg kraja, jer je njega zidao i radio protomajstor Andreja Damjanović, rodom iz Velesa. Tako je. Jeste, on je 1856. godine ovde, u Najnjom, ostane tadašnje crkvene opštine, i to je jedan čudesan majstor, zaista brzih pokreta. Zamislite da je ovako veliku petokubnu, trobrodnu baziliku srpsko-vizantijskog stila on uspeo da ugradi ne samo ovde, nego i u drugim gradovima i u drugim mestima širom naše Srbije tadašnje. Eto, on je podigao ovaj veliki veličanstveni hram u svom istorijskom trenutku. Nažalost, nije uspeo da je završi, nego je njegov brat Đorđe ušao u konačnu izgradnju. Dakle, ovaj hram je delo jednog velikog, divnog protomajstora Andreja Damjanovića koji je ušao u istorijsko pamćenje našeg naroda i našeg grada. Tako da je on ovde svoj pečat i verujem ne samo da je i ovde, nego i u Carstvu nebeskom imajući svoj pečat, jer svako ko gradi crkvu, on zida i crkvu i na nebesima. Yeah.
погребан е во Велес, до неговото дело во црквата Пантелеймон. Да, и на гробот немало никакви ознаки. Оти како што го преотложил, мајсторот по делото се познал. Сите овие мајстори биле врвни во најмала рака балкански уметници и го отвориле патот за македонската ликовна уметност. Сите овие фамилии на уметници спаѓаат во Дебарската школа во периодот на македонската преродба. Во тоа време важела поговорката: ако пропадне Стамбол, Дебар пак ќе го созида, а ако пропадне Дебар, ни Стамбол не ќе може да го обнови. Ке се одјавиме со последните зборови на Дичо Зограф. Вардете ми ги оние работе што ја оставив да ја красат црквите у нас и у другите земји. Зашто, за да го дозноеме светот надвор од нас, требит прво самите себе си да се научиме. Да сте ми живи и здрави. Драг Дритоне, мислам дека го затворивме кругот на епизодава. Честито нека ние.